Мислам, ти се мо. Ова од влава е протемува. Често се вели од страна на која било влада дека домакинствата и автомобилите се тие кои што најмногу придонесуваат, но за мене секогаш останува прашањето на колку индустријските капацитети се должни, тоест криви за загадувањето низ Македонија. Без да имаме одредена акредитирана лабораторија која што ќе може да ги среди од државна страна емисиите кои што излегуваат од одржаците на овие индустријски капацитети, ние не би знаеле колку тие имаат придонес до загадувањето кој што го имаме секоја зима. Дали навистина постои корупција, во моје мислење би требало. Значи, верувам дека има шанси да нечии интереси пробува да се заштитат со тоа што се занемарува индустријата и се става на последно место. Колку и да може некој заработува и добива некој бенефит од тоа што ги прикрива, на крај он или таа или неговите деца и незините деца и се едно сите го дишем истиот воздух. Така да на крај сите сме загадени. Целта на проектот беше да се следи колку тие ветувања кои што беа дадени за време на изборите навистина се исполнети. Начинот на кој што работи тоа е дека повремено ние ги прашуваме градот Скопје што од сите овие ветувања се исполнети, да ни дадат прво листа нормално исполнети ветувања заедно со докази за истите, со дали тоа се изјави за медиуми, дали се податоци и слики, и истите да се проверени од страна на ОДВА иницијативата со цел да се дознае дали навистина нешто е превземено околу ова. За жал, од последната комуникација која што имавме со градот Скопје, само едно ветување беше целосно исполнето, а тоа беше запирање на одредени активности наместо почнување нови. Бидејќи мојата комуникација баш со градот Скопје на таа тема е многу тешка и е буквално со молење да се добијат податоци за кои од тие активности навистина се започнати или не. Тие средства треба да бидат испланирани многу по-конкретно и по-добро и да не се инвестираат во други проекти кои што имат помалку значење за здравјето на граѓаните на државата. Мислам, чув скоро дека градот Скопје планира да менува имиња на улици и на паркови и на други ствари кои што верувам како може тоа да ви има поголем приоритет и да се доделуваат средства за такви работи, а да не се доделуваат средства за справување со загадувањето и спроведување на тој план за чист воздух кој што се уште не ги знаеме деталите за него. Доколку не се спроведе планот за чист воздух, доколку не се преземат конкретни чекори кон решавање на загадувањето на воздухот, јас оваа зима планирам да започнам протести пред влада. Бидејќи верувам дека на тој начин може да се докаже револтот кај граѓаните, посебно во сезона на огромно загадување, колку овој проблем насли значи и колку овој проблем треба да добие приоритети над други проблеми кои што се решаваат од страна на државното ниво. Па верувам дека од грешките на претходниот министер, новиот министер треба да научи две ствари според мене. Едната ствар е да навистина превземе нешто околу загадувањето, бидејќи доскоро воопшто никој не знаеше дека тој е министер. Сите мислеа дека Јани Макрадули е министер, кој што испадна дека е заменик министер. А втора ствар што треба да превземе, мислам дека треба едноставно да комуницира со граѓаните. Значи изјави како што поранешниот министер даваше дека тој не се занимава со граѓаните и тие можат слободно да го тужат или не знам како точно беше изјавата, но сепак такви изјави не се прифатливи според мене за еден министер. Се надевам дека може да се реши овој проблем и дека навистина ќе се стави приоритет на истото, зашто еве се дешава не 5, не 10, може 20 години истото, но барам сега малце сме посвесни во последно време. И се надевам дека со напротив што ќе го правиме сите заедно, ќе може да го решиме овој проблем, иако нешто се вратам назад и мува да ми се трне од глава, леле, аман.